Според последните информации на здравствените власти, од направени 1733 тестирања, регистрирани се 175 нови случаи на коронавирусот. Во Скопје 90, Кавадарци 15, Тетово 11, Куманово 7, Охрид 6, Кратово 6, Дебар 5, Гостивар 4, Прилеп 4, Струмица 4, Ресен 4, Велес и Струга по 3, Битола, Гевгелија и Виница по 2, во Штип, Берово, Кичево, Неготино, Делчево, Крушево и во Свети Николе по еден нов случај на коронавирусот. Починати се седум лица, два пациенти од Скопје, по еден од Охрид, Штип, Тетово, Берово и Велес. Сите седум пациенти се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 92.693. Бројката на оздравени пациенти е 81.681, на починати е 2855, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 8157.